Нова кривична поврзана со злоупотреба во Свети-Николскиот комбинат Џумајлија. Раководител на пријатели им исплатил близу 2 милиони денари, а долгот од 51 милион кон дури 97 бивши вработени и четири правни лица не го ни пофрмал. Полициската истрага како одговорен го посочи 71-годишниот В.Ј., кој во период од мај 2015 до јули 2016 година во својство одговорно лице во компанијата, време кога Џумајлија била со блокирани сметки, пријавениот вршел исплата на долгови со склучување на договори за цесија кон доверители за кои немале извршни решенија за наплата. За побарувањата од извршените продажби на производи од залихата и секундарни суровини, сопственост на Џумајлија од Лозово, во вредност од 2,4 милиони денари, свесно склучувал и потпишувал договори за цесии и со нив затворил долгови на Џумајлија во вредност од 1 милион 869 650 денари. На овој начин пријавениот ги ставил во поповолна положба повеќе правни лица, оштетувајќи ги доверителите, вкупно 97 физички и четири други правни лица. Поради ова, пријавениот од денес е со кривична пријава за оштетување или повластување на доверители.